На вториот дел од шестата редовна седница, советниците од опозицијата и независниот член на Советот Венко Крстевски ја напуштија седницата поради несогласување за зголемувањето на цената на геотермална вода, на што им претходеа бурни и жестоки расправи, на кои беа разменети непримерни и вулгарни префрлувања, како и закани со кривични пријави и затворски казни. Поради немање право на глас на двајца советници, поради судир на интерес, советниците од опозицијата и независниот советник Венко Крстевски побараа седницата да биде прекината. Кажам дека ужасно, невидено многу сум засрамена од тоа што сум дел од ваква седница и од вакво нешто што се случува во рамки на Советот на општина Кочани. Поради недоумица од Русин е направен поднесок, е направен поднесок, значи е направен поднесок. Поднесено пријава, токму за оваа работа. И сега вие како член на Левица правите таа работа во Велес. Значи јас не бранам ништо. Не, не, не. Јас се произнесов. Јас го бранам правото на Советот да функционира во една нормална, здрава, работна атмосфера. Само тоа го бранам. И покрај расправиите, блокирање на говорниците, мнозинството во Советот со девет гласа за од советниците со право на глас, точката за зголемување на цената на метар кубен геотермална вода ја усвоија. Останатите точки од дневниот ред беа усвоени и изгласани, освен точките кои се однесуваат на утврдување на бодот на пресметување на платите на даватели на јавни услуги, на директорот и вработените во детската градинка Павлина Велјанова, кои беа поместени за наредната редовна седница на Советот на општина Кочани, како и извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод за 2021 година, кој не беше усвоен.